Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ соодветно одговара на потребите за реализација на наставата. Професорите се опремени за настава од далечина, а стручните служби ќе излезат со конкретни податоци за бројот на учениците што имаат потреба од поддршка за обезбедување на потребните информатички помагала. Ова денеска го соопшти помошник директорот на Техничкото училиште Николчо Јакимов на средбата со градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев, кој се интересираше за актуелната состојба и начинот на справување со евентуалните проблеми во оваа образовна институција. Јакимов информираше дека практичната настава ќе се изведува кога ќе дозволат условите. Во меѓувреме во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се варосани и бојадисани ходниците и училниците, а следен чекор во однос на реконструктивните зафати е замена на подот во неколку училници и врати на дел од санитарните јазли. Градоначалникот Илиев денеска се сретни со директорката на детската градинка „Павлина Велјанова“ Едита Миткова, која информираше дека градинката деновиве ја посетуваат близу 200 дечиња, згрижени според препишаните протоколи. Работат сите објекти, активирани се сите влезови со цел да се олесни примањето и земањето на дечињата од страна на родителите. За објектите на градинката што имаат само еден влез, се преземаат активности за отворање на нови.